Градот Скопје започнува со голем инвестициски проект за реконструкција на инфраструктурата во средните училишта во градот. Активностите опфаќаат реконструкција на фасадите, реконструкција на училишните згради, физкултурни сали и адаптација на просторот за лица со физичка попреченост. Реконструкцијата на фасадите ќе ги опфати сите средни училишта кои што имаат потреба од тоа. Со ова, училиштата во Скопје ќе добијат енергетски ефикасни фасади во согласност со современите стандарди за рационализација и заштеда и на електричната и на топлинската енергија. Покрај фасадите предвидена е и реконструкција на крововите и надворешната столарија таму каде што е потребно. Висината на средствата за оваа намена предвидени во буџетот на градот Скопје се околу 70 милиони денари. Овие средства ги обезбедивме со пренамена на средствата кои што беа предвидени за проектот Скопје 2014. Наместо прескапи барокни фасади во центарот, Скопје ќе добие енергетски ефикасни училишта и долгорочно ќе затвори едно крупно прашање во сферата на образованието. Дополнително, предвидени се уште 20 милиони денари средства кои што ќе бидат наменети за доопремување на училиштата и решавање на внатрешната инфраструктура согласно приоритетите на секое училиште. Во рамките на овие реконструктивни активности се зема предвид и адаптацијата на просторот за пристапност на лицата со физичка попреченост. Тоа значи изградба на надворешни и внатрешни рампи во училиштата каде што недостасуваат и адаптација на тоалетите во сите средни училишта во градот. Со ова обезбедуваме еднаков пристап за сите. Учениците со телесна попреченост ќе добијат пристап во секое средно училиште во градот Скопје. Нашите деца заслужуваат да учат во подобри услови. Планираме тие услови да ги добијат со почетокот на новата учебна година. Овогодишниот буџет на град Скопје за образование е дуплиран во однос на лани, токму заради тоа, на нашите деца да им овозможиме квалитетно образование и развој. До почетокот на учебната година во септември, средношколците ќе учат во енергетски ефикасни згради со подготвена внатрешност и зголемена пристапност за сите. Секоја училница во Скопје ќе биде опремена со филтер за воздух, исто така до почетокот на наредната учебна година. Скопје го правиме енергетски ефикасен град, бидејќи Скопје е град за сите. Младите се нашата иднина, грижата за нив е нашата задача. Благодарам. Благодарам за прашање. Во четири училишта, средни училишта, затоплувањето сѐ уште се врши на мазут. Дел од активностите кои што ќе ги преземеме во рамките на подобрувањето на енергетската ефикасност е замена на овие греења со еколошки поприфатливи. Дали на централното греење ќе бидат приклучени или ќе се стави природен гас, во зависност од потребата. На 13 училишта во градот Скопје ќе се сменат фасадите или ќе се доработат проектите на останатите 23 вкупно, бидејќи некаде се делумно реализирани. Во сите 23 училишта, училишните дворови ќе бидат претворени во еден вид на паркови, бидејќи одиме во облагородување и обновување на постојното зеленило.